физички нападнат 51 годишен осуденик од неколку осуденици во казнено поправната установа Затвор Штип. На 22 септември во 17 часот и 37 минути во секторот за внатрешни работи Штип од казнено поправната установа Затвор Штип било пријавено дека околу 15 часот и 20 минути осуденикот ГД 51 година од Титовско бил физички нападнат од неколку осуденици. По целосно документирање на случајот ќе следуваат соодветни поднесоци.